za včerašnji dan. Intervenirano je od strana na teritorijalno protipožarna jedinica Radoviš и хеликоптер на армијата интервенира од 9 до 11 часа, типо по подневните часови, доставени се барање до армијата и до ДЗС за ангажирање на воздухопројови за денес. А на терен моментално се од Шумско стопанство Плачковица од Радовиш и пожарникар територијална противпожарна.